Го замолувам директорот на нашето училиште, господинот Горан Димитровски, да земе збор. Повелете, почитуван директоре. Почитувани гости, драги соработници, колеги, родители и ученици, ви посакувам добра вечер и добре дојдени на свечената академија во чест на празникот посветен на патронот на нашето училиште, Свети Климент Охридски. Секоја година, по повод патрониот празник на училиштето, ги сумираме резултатите од нашата работа. Па и оваа година можеме да кажеме дека училиштето постигна одлични резултати на сите полиња. Во минатата учебна година нашето училиште успешно ги реализираше сите проекти предложени од страна на Министерството за образование. Учениците активно учествуваат во сите спортски настани организирани од страна на Федерација на училишен спорт и на сите натпревари организирани од Министерство за образование и на истите остваруваат одлични резултати. Во училиштето наставниците постојано професионално се усовршуваат за да можат да ги следат промените на наставните програми и во научните достигнувања за да одржуваат квалитетна настава, која е приспособена за потребите на сите ученици, вклучувајќи ги и учениците со попреченост, и талентираните и надарените ученици. Нашето училиште секогаш се вклучува активно во хуманитарни акции кои се организирани во нашата општина и можеме со дигнитет да потврдиме дека целта секојдневно ја остваруваме во едуцирање на нашите ученици за прифаќање на општо корисна и хуманитарна работа како важен дел од нивниот живот. Во нашето училиште ученикот е главен субјект при реализација на воспитно-образовниот процес. Во таа насока, училиштето ги превзема сите потребни активности за да им овозможи на сите ученици добри услови и можности за постигнување на солидни образовни резултати. Училиштето води целосна и уредна евиденција за напредокот, постигнувањата, редовноста и поведение на учениците, како и за нивниот социјален, емоционален и интелектуален развој. Превентивните програми кои се реализираат во нашето училиште имаат за цел проширување на знаењата на учениците за одредени актуелни теми, како и развивање на животни вештини, со што би се отфрлиле неприфатливите облици на однесување. Негува, почитување на личноста, слобода на изразување, остварување на правото на барање, примање и давање на информации, интерактивен однос, меѓусебна доверба, почитување на мислењата на сите, еднаквост и правичност и без предрасуди во однесувањето кон учениците, родителите и достапност на информации за сите. Во нашето училиште во текот на целата учебна година се води грижа за создавање и одржување на позитивна училишна клима, така што сите субјекти кои учествуваат во воспитно-образовниот процес придонесуваат за создавање на пријатен амбиент и добри меѓусебни односи. Планираме во иднина повеќе да го афирмираме училиштето на сите полиња, учествувајќи во сите проекти на Министерството за образование и наука, Биро за развој на образование, Општина Делчево, невладини организации и други институции. Почитувани гости, ве поканувам заедно да ја проследиме програмата која ја подготвија нашите ученици и наставници и се надевам дека ќе поминеме пријатни моменти. Ви благодарам.